Вчера на градскиот базен Аква се полагаше испитот за спасители. 11 кандидати од Кочани и Виница се здобија со диплома со која можат да работат како спасители во било кој град во државата или надвор од неа. Ова за прв пат се организира во Општина Кочани и од големо значење за љубителите на пливањето и за посетителите на градскиот базен. Инструктори од 12 дипломирани професори по спорт и спортски активности беа во комисијата и ги оценија кандидатите како подготвени дека можат да спасат човечки живот. Овој град поседува изворедни услови да пливањето се развија, навистина значи многу. Жално е што досега немало ваква активност, меѓутоа еве по барање на Црвениот крст од Кочани ние дојдовме и го спроведуваме сето ова. Денеска не е последниот ден. Сушност и да видиме, да провериме кој што научил. Како млади луѓе, јас не знам како во кои услови досега работел базенот, се знае дека во овакви услови мора да има, да постои спасителна вода, да се грижи за безбедноста на младите, па и на повозрастните. Значи многу. Ако не друго, барем 4, 5, 6 души ќе си најдат вработување, ќе го прошират своето знаење, нема да останат само како спасители, може да конкурираат малце повеќе. Овие сертификати, тие што ќе положат и што ќе ги добијат, се од меѓународен карактер, значи признати се во целиот свет. Од добри пливачи направивме добри спасители и верувате дека нашата струка е специфична, ние нашата работа ја цениме многу, бидејќи уживаме во нашето работење, нашата цел е единствена. Да способиме што повеќе овој спасители во нашата држава, кои што ќе можат да покажат знаење, односно да помогнат на човечки живот во целиот свет. Сите 11 кандидати, помеѓу кои имаше и едно девојче, се подготвени и успешно ги спроведоа вежбите со што го положија испитот и добија диплома. Кочани располага со квалитетни идни спасители. Еден спасител мора да располага и со тактичка, меѓутоа и со техничка подготовка. Овие неколку денови пробуевме да ги, колку што е можно повеќе да ги совладаат вештините, како и со пливањето, така и со тактичката и техничката подготовка на спасителите. Мислам дека дојдовме до едно солидно ниво, каде што во иднина очекуваме од идните спасители на Кочани да го надградуваат своето знаење. Напорно работеа една недела, но вела дека е доволна за да можат брзо да реагираат во ситуации кога тоа е потребно. Не беше, значи, кој знае колку тешко, но си требаше работа, посветеност си требаше, да бидеш озбилен исто така, одговорен и така, мислам, ги положив сите испити и во теоретскиот дел, сега преостанува уште дисциплината 50 метра крал. И мислам дека ќе совладам без проблеми таа техника и да се стекнеме со уверението со лиценца за спасител, што со теко на времето ќе собираме искуства, ќе надоградуваме и така. Помеѓу 11-те кандидати имаше едно девојче која вели дека сите они од понижниот пол кои ги познаваат пливачките вештини и кои имаат желба да бидат спасители ќе успеат. Како единствено девојче меѓу машките, супер, малку напорно, тешко, но се издржува, се успева. Трениравме една недела, не многу време, но сепак може да се постигнат резултати и за тоа време. Ми беше желба да станам спасител, го сакам пливањето, водата, летото. Од вчера веќе и Кочани има подготвени спасители кои ќе работат на градскиот базен. Сета ова организација е на иницијатива на новите собственици на базенот Аква, кои сакаат објектот да работи и да го надградуваат специјално обучени лица за поголема безбедност на посетителите.